Ако ја повтори играта против лидерот на табелата Плачковица во Радовиш, каде беше поразен со 2:1, осогово на гостувањето во Македонска Каменица може да се надева на освојување на трите бода, поради фактот дека Каменичани се далеку послаба екипа од Радовишани. Во прилог на оптимизмот оди атмосферата во клубот и вратената самодоверба по победата против Баби. Тренерите Крстев и Јовановски на располагање ги имаат сите фудбалери, бидејќи нема ниту повредени, ниту пак казнети. Овој натпревар се игра во недела со почеток во 15 часот. Слог 1934 во истиот термин и гостува на екипата на Баби во Штип. Атмосферата во клубот е разнишана по минатонеделниот драматичен и тензичен дуел со Плачковица во Виница, кој Радовишани го добија со 3:2, а особено по изречените казни на поедини фудбалери и членови на управата. Но во Штип не се оди со бело знаме, туку со надеж дека може да се постигне позитивен резултат.